Жителите од високата зона во Кочани и од селото Бели трет ден останаа без вода за пиење поради сериозен дефект на градската водоводна мрежа. Причина за прекинот во водоснабдувањето е оштетување на главната доводна линија што поминува под Кочанска река. Високиот водостој во речното корито предизвикал кинење на металната цевка во близина на пешачкиот мост кај градскиот пазар. Граѓаните се снаоѓаат како што знаат, а дури попладнево интервенираа екипи од територијалната противпожарна единица и од доброволното противпожарно друштво. Тие со цистерни на неколку пунктови доставуваат вода. Го полнеме од доле, од колекторите додека имаше пуштено сега. Така како снаоѓање. Па три дена нема, два дена, три. И после снаидовте за функционирање? Никако, од тај, од овај, од народот под чешми. Лепо, има кај комшијата, тука еден има таа друга линија, не? Од таму пуниме до сега. Секој на викендот го настаја ли вода од водовод? Не, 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 никој не е настаја. Прв пат, прв пат е ова. А за кога ќе нема, дека не знам. Предпладнето раководниот тим и директорот на комуналното претпријатие Водовод беа на лице место каде што е дефектот. Во текот на пладневните часови беше упатено писмено известување до јавноста, а тоа беше со слична содржина на информацијата што Канал 8 веќе ја објави предпладнето. По пријавувањето на дефектот, екипите на комуналното претпријатие Водовод излегоа на терен и успешно го лоцираа оштетувањето на цевководот во течението на Кочанска река, но поради зголемениот водостој на реката беше неопходно намалување на водостојот за да се отстрани дефектот. Во текот на денот екипите на комуналното претпријатие Водовод, помогнати од механизација и на други стопанственици и општина Кочани, ќе работат на делумно пренасочување на дел од Кочанска река, за да се овозможи пристап на механизација и луѓе за целосно отстранување на дефектот во речното корито. Бидејќи станува збор за сериозен и комплексен проблем, апелираме до граѓаните да имаат трпение и разбирање за настанатата ситуација. Дефектот на водоводната линија настанал во саботата попладне, пошто без вода останаа жителите во населбите Драчевик и Варница, како и на улиците Скопска, Охридска, Белкамен, Коста Рацин, Ударничка, Шукри Шаин и 14-та бригада во Кочани. Без вода веќе три дена се и жителите на селото Бели.